За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, добар ден. Ние сега продолжуваме со еден разговор на една тема која што верувам дека ќе ги заинтересира сите влюбеници во мотоциклистичките спортови. Станува збор за настан кој што ќе се одржува во близина на Прилеп, кој што е традиционален. И верувам дека навистина ќе бидете заинтересирани сите вие кои што сте влюбеници во мотоциклизмот. Но за се ова ќе говориме со Златко Спирковски од клубот Skyriders. За што станува збор? В недела ќе имате настан кој што уште од самата најава има голем интерес, особено кај помладите. Добар ден на вашите слушатели и гледачи. Клубот Skyriders постои веќе 30 години. Година и правиме јубилеј од 30 години и се занимаваме со екстремни спортови. Додека мотокросот го поставивме ние во Прилеп, градејќи ја во 2013 година ова патека, која нарековме мотокрос арена Лагово. Стазата е направена по сите прописи и во моментов е една од најдобрите во Македонија. Се разбира дека треба и понатаму да се одржува и да се вложува, но во моментов ја имаме најдобрата стаза во Македонија. Да напоменеме колкава е патеката? Патеката е со должина од 1600 метри и со најмала ширина од 6 метри по трасата. Тоа значи дека и многу труд вложување за одржување на целата таа патека? Со помош на општината, значи уште од времето од 2013 до денес, цело време со покровителство на општината и градоначалниците, секогаш сме имале поддршка и со нивна помош и наша идеја ова се оствари. Интересно е да се напомене дали од страна на младите кои што еве се влюбеници во овој спорт сакаат да учествуваат и да помагаат, но и да бидат дел од настаните и надпреварите кои што се организираат. После пауза од 3-4 години кога немавме возачи од Прилеп, оваа година имаме двајца возачи кои се вклучуваат во првенството на Македонија од самиот почеток и се надевам дека после нив нема да имаме повеќе паузи, односно бројот на возачи од Прилеп ќе се зголемува. Секако вие работите под покровителство на Федерацијата, Мотоциклистичка Федерација на Македонија. Ајде нешто повеќе за тоа како се одржува првенството, на каков начин се организира и оние што сакаат да се пријават, како може да учествуваат. Поради пандемијата оваа година надпреварот е само македонски, односно е дел од првенството на Македонија, од неколку трки кои ќе се одржат оваа година. Едното ќе биде во Прилеп под организација на Skyriders и покровителство на Мотофедерацијата. Стазата ја припремаме сега, ја подготвуваме. Утре ќе работи машина која ќе ги изведи земјаните работи да ја приготви стазата да биде по сите прописи за во сабота и недела. Во сабота е тренинг ден кога од 12 до 2 часот има секој можност да тренира, да ја провери стазата и во недела од 11 часот ќе почнат трките. Без присуство на публика е надпреварот? Да, условите се такви, не треба да доаѓа публика, но сигурно нека некои влюбеници ќе посетат или оние кои се пропратни личности на самите возачи од нивните тимови, ќе ги замолам сите да ги почитуваат мерките кои ги се пропишани. Колку клубови има во Македонија кои што би се вклучиле, колку учесници вие самите очекувате да има? Очекуваме околу 50-тина надпреварачи на минатиот надпревар во Скопје кој се одржа пред 3 недели. Учествуваат 45 возачи, па очекуваме дека истото ќе се случи тука во Прилеп и ќе имаме добра бројка на возачи. Иначе и во минатите години бројката се движела од 30 до 50 надпреварувачи. Во однос на тренинзите, како се одржуваат тренинзите кај нас? Тренинзите се слободни, патеката е слободна за секој, значи секој возач од Македонија може да дојде на патеката кога сака, кога мисли дека е докој има добри услови за возење и да тренира. И минатај в период, овие прошли 2 недели, многу возачи од цела Македонија и посетуваат патеката и веќе ја запознаваат и ги тренираат техничките елементи кои треба да ги совладаат. Речи дека е најдобра патеката во Прилеп кај Лагово.
Што значи тоа? Зошто е најдобра нашата патека? Затоа што е направена по прописите, односно по димензиите кои ги бара овој спорт и правилникот за мото спортови. Ние имаме на страна од патеката која ги задоволува димензиите, рековме од 1600 метри еден круг и ги има сите елементи, скокови, кривини, препреки кои ги совладуваат возачите. Исто така имаме пуштено и вода за наводнување, значи хидросистемот е поврзан на целата патека и во случај да е патеката сува, можеме да наводнуваме. И уште имаме и перална приготвена за мотор, имаме голем простор за паркинг. Значи целата инфраструктура околу веќе е добра, ни фали уште струја. Значи се надевам во наредните години дека и тоа ќе го обезбедиме еден трансформатор кој ќе го возможиме на некој начин и да биде покриен и со светло за навечер и со струја. Верувам дека овој спорт е многу атрактивен во светот и низ Европа. Јас би прашала дали е овој спорт еден од тие поскапи спортови со оглед на тоа што моторите треба да бидат со одредени перформанси. Да, сите мотоспортови или автомотоспортови, да ги речам, се скапи бидејќи самите средства кои ги користат за изведување на трката, моторите, возилата мора да бидат посебно припремени, малку и фризирани, често сервисирани, така да треба да бидат исправни од гуми, од ланци, од подмачкување, сите работи му се потребни за да бидат успешни во трката и тоа се прави дополнителни трошец. Тренинзите исто така треба моторите се однесат на патеката со друго возило, треба да имаш тим околу себе, механичар, така да навистина ги изголемува трошоците, но сепак, еве, нашиот клуб е горд што успеавме во Прилеп да спориме еден нов спорт кој го немаше порано и некако успеваме да живее овие 8 години. Ова е 8-ма трка поред која организираме. Лани направивме прекин поради пандемијата, немаше никакви спортски активности, но ова година еве продолжуваме повторно со активностите. Клубот Skyriders исто така во себе содржи и други екстремни спортови. Можеме ли да проговориме за останатите и дали има интерес и за останатите спортови кај младите, бидејќи пандемијата покажа дека природата е најважна, треба да се спортува, треба да се рекреира. Нашиот клуб се бави со екстремни спортови и на тоа сме посветени. Освен мотокросот, значи најстар спорт на кој сме посветени е параглайдингот. И тука сме најуспешни, можеме речеме, и со надпревари, и со организација, и со обуки. И се уште има интерес. Во моментов трај обука во параглайдерство. Следуваат надпревари кои ова сезона треба да ги посетиме и да ги организираме. Така да во овој спорт да кажем дека сме најуспешни и исто така сме горди на даунхилот, кој е сосема нов спорт, исто почна пред 7-8 години, веќе направивме 5 државни првенства тука на патеката на Топташ и тука не постоеше никаква патека, ентузиастите, односно децата кои го возат или возачите на даунхил точаци, направија веќе многу успешна патека која постои. Направивме и пат пристапен до врвот на Топташ, до самиот почеток на стазата, така да еве имаме уште една можност да младите деца се вклучат и во овој спорт кој е малку поедноставен, но исто така екстремен и ризичен. Во тој спорт исто имаме многу приврзаници, во последно време се купија многу на точаци, многу деца се почне да се бават со овој спорт и имаме се подобри резултати секоја од година во година. Дали годинава се очекува во овие два спорта да има одредени надпревари, бидејќи да, еве веќе се отвораат? Секоја година Skyriders организира по 3 настани. Значи еве го сега мотокросот. Во септември, крајот на септември треба да имаме даунхил и во октомври имаме Еврокуп во параглайдерство во прецизно слетување. Значи, нова година во програмата ни се да ги оствариме сите 3 настани и се надевам дека времето и условите и пандемијата ќе ни го дозволи тоа.
Да се надеваме. Ние исто така еве препорачуваме ако правите видео снимка да можеме да презентираме она што се што ќе се случува во недела на патеката кај Лагово и да се надеваме дека сите надпревари кои што ви се вам планирани да се остварат до крајот на година. Се надеваме и ние ќе се трудиме од наша страна да ви исполниме сите услови за сите наши посетители и да успееме во прилеп екстремните спортови да заживеат како што треба. Благодарам.